Пониските даноци ќе ја продлабочат дупката во државната каса и ќе го зголемат задолжувањето. Кратењето кај некои даноци ќе значи помали приходи во буџетот, поголем дефицит и раст на јавниот долг, дециде на поранешниот советник во Министерството за финансии Бранимир Јовановиќ. Според него, негативни ефекти ќе имаат најавите во владината програма за укинување на персоналниот данок за IT индустријата до 2023-та, за укинување на ДДВ за машини и суровини, помал ДДВ за угостителски услуги, за мјоделски производи, за нечиски услуги, намалување на данокот на личен доход за игрите на среќа и слично. За земјата да не продолжи да се задолжува, според Јовановиќ, неопходно е да се зголемат одредени даноци, како на пример персоналецот и данокот на имот веќе од следната година, но не за сите, туку само за побогатите граѓани и фирми. Треба се зголемат даноците што ги погодуваат побогатите и побогатите луѓе и поголемите фирми. Потребен е прогресивен данок и на личен доход на лицата кои што заработуваат доходи над, не знам, 1000-2000 евра, но и на добивка на фирмите, односно за фирмите кои што имаат добивка над 1 милион евра, треба да се воведе повисок данок. Треба да има и за зголемен, односно прогресивен данок на имот, односно луѓето кои што поседуваат повеќе имот, куќи, станови и така натаму, кои што надминуваат, не знам, над неколку стотина илјади евра, да плаќаат данок по повисока ставка. Според Јовановиќ, итно треба да се спроведе мораториум на ратите на кредитите за населението, за банките да не им пресметуваат камати во време на грејс периодот и за граѓаните потоа да не плаќаат по високи рати. Тој смета дека мерките досега биле исти како оние во другите држави, но лошо осмислени и спроведени, што доведе до бројни злоупотреби на помошта. Тој вели дека четвртиот антикризен пакет мерки треба да биде насочен и кон граѓаните и кон фирмите, но дека неопходно е да се елиминираат слабостите од предходно. Да се обезбедат средства за тие да не пропаднат, тоа е првото. Второто, треба да се обезбедат средства за луѓето кои што се погодени, за посиромашните, луѓето кои што станале без работа и слично. И тоа воопшто не е спорно. И третото, тоа треба да се обезбеди заживување на економската активност, односно поттикнување на економската активност преку зголемено државно трошење. Владата треба да троши повеќе и за здравство, и инфраструктура и други такви работи. Мандатарот Заев најави дека првите чекори на новата влада ќе бидат антикризните мерки, односно платежните картички за помош на граѓаните. Четвртиот пакет мерки ќе се донел набрзо во соработка со бизнисот и синдикатите. Меѓу мерките во економската програма стои дека ќе се основа фирма за 1 евро без плаќање фирмарина 2 години, раст на минималецот до 40%, изголемување на просечната плата за 1/3. Вчера пратеничката група на ВМРО-ДПМНЕ во собранието реагираше бидејќи немало доволно време да се подготват за дискусија околу економската програма.